Православните верници денеска го празнуваат раѓањето на Мајката Божја, Рождеството на Пресвета Богородица, меѓу народот познат како Мала Богородица. Култот кај народот кон оваа светителка е голем, посебно кај штипјани, кои годинава во голем број дојдоа во храмот посветен на Пресвета Богородица во Штипско Ново Село. Верниците во ред чекаа да се поклонат на иконата, да се помолат да им се исполнат желбите, пред се за добро здравје, благодет и пород. Мислам дека најсвето нема нешто од Богородица. Се помоливте за здравје? За здравје и за среќа за децата, за внуците. Секоја година си доаѓаме на црква, многу ни е пријатно. Го славиме Рождеството на Богородица. Да, го славиме Рождеството на Богородица и е многу убав празник. Да. Си запалите свеќа? За здравје. На Мајка Богородица се помолиме за живите, здравје, берекет и нека за нова година. Овој ден се празнува како Ден на мајката, родителите и семејството. Црквата го слави споменот на денот кога се родила Мајката Божја, која според народните верувања им помага на жените во болни маки, ги штити леунките и ги исполнува молитвите за челад. Света Богородица е родена во Назарет од стари и бездетни родители, благочестивите Јоаким и Ана. Тие биле убедени дека со молитви ќе го смилостиват Бога да ги дарува со рожба. Постојано се молеле на Бога да им даде радост, да имат род и пород. Бидејќи во тоа време, кај еврејскиот народ, оние родители кои биле бездетни се сметале како грешни. Но кај Јоаким и Ана останала молитвата и постојано, постојано, постојано се молеле на Бог да ги дарува со пород. И тоа се и случило. Тоа е денешниот ден кога го славиме раѓањето на Пресвета Дева Богородица, преку која ќе се роди и се роди Спасителот Господ Исус Христос. Во народната традиција во Штипско со овој празник се поврзуваат и бегалките. Овој обичај веќе одамна го нема, но традицијата на празнување на денот посветен на Рождеството на Мајката Божја продолжува. Новоселци го имаат како ден за слава. Домовите се ширум отворени за сите добронамерници, роднини и пријатели, кои од црква ќе појдат на гости во нивните домови, во кои се подготвува богата трапеза.